Делчевските основци од училиштата Свети Климент Охридски и Иван Чопрък со вкупно 27 ученици го продолжуваат учеството на регионалните надпревари по математика. На неодамна одржаниот меѓуучилишен надпревар по овој предмет, Обштинското основно училиште Свети Климент Охридски освои вкупно 6 први места, од кои две во надпреварот за 5 одделенци. На Обштинскиот надпревар по математика, кој се одржа на 27.2.2016 година, одржан во нашето училиште Свети Климент Охридски Делчево, учествуваа 52 ученика од нашето училиште, со што 21 ученик добија награда, од кој имаме две први места во пето одделение и по едно прво место во 6, 7, 8 и 9 одделение. Пет ученика освоија второ место, три ученика освоија трето место, останатите освоија пофалници, но меѓутоа и тие се пласираа на регионалниот надпревар по математика. И овој пат докажавме дека нашите ученици се големи математичари, со самата бројка од 52 учесници, покажуваме дека учениците во нашето училиште ја обожуваат математиката. Сличен успех постигна и врсниците од Обштинското основно училиште Ванчо Прке, кои со бројка од 6 ученика ќе бидат дел од понатамошните натревари на регионалниот натревар, чиј домакин е Обштинското основно училиште Свети Кирил и Методи од Македонска Каменица. Овој викенд во училиштето Свети Климент Охридски се одржа Обштинскиот натревар по математика, при што зедовме учество и ние учениците од Ванчо Прке Делчево. Учествувавме со 18 ученика, од кои за понатамошно продолжување на регионалниот надпревар се пласираа 6 ученика. И тоа, 2 ученика се пласираа од 4-то одделение, Ана Ангеловска, втора награда, Кристијан Димитровски, пофален, при што ќе учествуваат на регионалниот надпревар. Од 5-то одделение се пласираше Магдалена Георгиевски, ќе продолжи на регионалниот надпревар со трета награда, и од 6-то одделение Деника Спасевска со втора награда има освоено, Андреј Милчевски трета награда и Давид Ивановски пофален, при што сите три ученика ќе продолжат на регионалниот надпревар. Инаку периодот пред нас е период кога училиштата засилено се подготвуваат за надпреварите по знаење и во останатите предмети, од кои делчевчани редовно се меѓу најдобрите ученици во регионот.